Оние наши браќа и сестри, чеда Твои необолени. Отвори им ги очите и наполни им ги со љубов, за да ја видат вечната вистина за Македонија. Чистата вистина која и во Светото Писмо е запишана и од која сиот свет и неверниците се плашат. Јас, Александар Трети Македонски, 2300 години чекав да се разбудите и да ја видите вистината. Чиста, неменлива. Ете, дојдов и ја доведов вистината, за да видите кои сте, од каде сте и зошто сте Македонци. Потомци мои, за вистината очи се потребни и затоа еве ви очи од Беласица, очи од оние кои ослепени патот си го најдоа за вие да ја осознаете вистината, бидејќи навреда за животот е живот заспан да се живее. Ете, дома сум. За вистина на цел свет предочи, дома сум. Во Македонија, каде Светото Писмо за прв пат се отвори и вистината бел ден виде. На апостолот Павле насоне му се појавив и кај нас го повикав, кај оние кои ја љубат вистината. Затоа на Коринтијаните им рече: „Љубете го Бога, колку што го љубат Македонците.“ Само одродените неа не ја љубат. Бегаат од неа, се срамат и само нечестивите туѓинци грабаат по неа, ја пустошат. Се плашат од големината на македонската вистина, што јас за вас ја сочував.